Зелените површини ќе доминираат во центарот на Гевгелија. Тоа е одговорот на урбанистите на барањата на граѓаните на јавната презентација на нацрт деталниот урбанистички план на центарот на градот. Според новото урбанистичко решение, наместо деловно стамбен објект на местото на стариот пазар ќе се гради нов парк. Исто така, зелените површини ќе се уредат и прошират, и тоа пред зградата на Основниот суд, како и пред другите јавни и трговски објекти во центарот на Гевгелија. Бидејќи поради стариот канализационен систем под улицата Маршал Тито, изведбата на еден ваков зафат не е можна. Најголем број забелешки и барања од страна на граѓаните беа ставени на сообраќајниот метеж во градот и паркинг просторот, особено ако се има предвид заложбата на урбанистите во центарот на градот, чиј опфат изнесува 15,5 хектари, да доминираат зелените површини. За таа цел во општина Гевгелија веќе се подготвува тендер за изработка на елаборат на сообраќајни решенија и паркирање во централното градско подрачје, кои ќе се бараат надвор од центарот на градот. Јавната анкета за ДУП-от за центарот на градот ќе трае 10 дена, а сите заинтересирани граѓани и правни лица од подрачјето опфатени со нацрт деталниот урбанистички план, своите забелешки, предлози и мислења можат да ги достават писмено на анкетни листови кои можат да ги подигнат во Одделението за урбанизам на општина Гевгелија.